очаква голем број на деца, околу 500 деца ќе трчаат низ Гергелија, со почеток токму во 4 часот од споменикот Сава Михајлов. Први ќе еден круг околу градот во должина од 1 км, поточно 950 метри. Ние го правиме, ние ја крицаме 1 км трка новембар дан. А вкупен број на деца се 500, почнувајќи од најмала возраст, поделени во три категории. Значи имаме дури значи деца со колички, дозволено и родители со, мислам, родители со деца трчат заедно со нив. Значи до 6 годишна возраст, од 6 до 10 годишна возраст и од 10 до 13 годишна возраст, кои што можат да учествуваат со согласност со родителите. А што се несува до главниот настан, тој ќе биде во недела, каде што очекуваме 870 официјално пријавени учесници од вкупно 11 земји. Имаме релативно голем број на преварувачи од висок квалитет, значи на преварувачи кои што редовно учествуваат на сериозни маратони. Имаме 20 преварувачи кои што усвојуваат и олимписки норми, имаме поранишни рекордери на Балканот и во Македонија се разбира. Ја променивме патеката оваа година, се потрудивме да направиме по-квалитетна патека, малку полесна и по-широка за трчање. Ќе се трча 5 км круг, што значи дека со стартот на трката во 9 часот ќе се трча прво, стартуваат 10 км трка, веднаш потоа почнува 5 км трка, со тоа што тие со 5 вртат 1, тие со 10 вртат 2 круга. Изработен е елаборат, ќе се врши мерење според так тајминг, известен на Атлетска федерација, значи ги исполнуваме сите услови за предизност на самата патека. Доколку се руши државниот рекорд, рекордот ќе биде признан на Атлетска федерација, а ние како организација се потрудивме да обезбедиме и финансиска награда, како за 5, така и за 10 км и дополнителна награда во случај на рушење на државниот рекорд. Тоа ќе биде за млади изучени. Што се несува до посетителите, значи ќе има вина, ќе има водител, Виктор Виксер Диджот ќе биде водител, имаме диджеј за пуштање музика, имаме жива музика, настап на чилаут. Значи ќе има забава, значи не е само за трскачите, ова е исто и културен настан, кој што може да биде посетен од сите, нели родители со деца, со цела фамилија може да дојде, значи има што да се види, ќе биде поставени штандови на повеќе производители и спонзори, што имаме, кои што ќе помагаат трката.